Она што денес ни се случува со Македонија е едно историско дежаву на сите аспирации на дел од соседите кои не прателе како проклетство низ вековите. Не е проблем што тие удираат, но болката е што одвнатре Македонија е распродавана. Владеачката елита преку трговија со најскапото ја задржува власта. Во овие 5 години оваа власт е најразорната атомска катастрофа која Македонија во не само економски, туку и политички контекст ја уназади децениски, правејќи штета по нашите стратешки позиции за кои ќе бидат потребни нови децении заедничка битка да се повратат. И кога тргуваа со заедничкото за нивната лична корист, го убиваа духот на македонецот, го убиваа тој ентузијазам за новата држава, порача од Ташмаруништа, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ и Мицкоски. И сега, кој е повеќе за Европската Унија? Ние кои треперевме за идејата да имаме своја независна и суверена држава, Македонија, која ќе биде дел од семејството на Европската Унија со зачувано достоинство, име и идентитет, или овие кои сега водат земјата, а кои нема европска вредност која не ја погазија, поплукаа, или идентитетска вредност која не ја начна или истргуваа. Само со една цел, за да продолжат со богатење на грбот на народот и неговата колективна среќа. Власта има стратегија да постигне две цели. Првата, да ја обвини Европската Унија и меѓународната заедница дека тие се виновни за ова што и се случува денес на Македонија. И второ, да го нападне ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата дека недоволно се бори за македонскиот национален идентитет, а позади завесата го подготвуваа завршниот чин на предавство кој го завршија оваа година. Не е виновна Европската Унија за ова што се случува на Македонија. Виновникот има име и презиме – Пендаровски, Ковачевски, Османи, Заев, а политичката партија се вика СДСМ. Јавно повикувам да подржиме референдум. Сите заедно да повикаме и на народот да му дадеме шанса да донесе одлука. И сакам тука да потенцирам уште еднашка по кој зна кој пат. Народот да биде спокоен, без оглед на тоа што ќе смисли оваа власт како обструкција или отпор за референдумот. Гаранцијата, блокадата и чувањето на Уставот од страна на пратениците на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата се факти, тоа останува. Нема промена на Уставот под овие околности по ниту една цена. Излезот се избори и мнозинство на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата во парламентот како гаранција дека Македонија ќе го врати загубеното. Од кратци, како овие на власт, европејци не бива. Ке се обидат да не прикажат за радикали и да внесат етнички поделби. Не верувајте ни тувова. Да се избориме за уште еден нов Илинден, каде ќе имаме победа на Македонија над сите неправди, инсталации и сили кои не влечат надолу. Заврши Мицкоски, поздравувајќи го бројниот народ кој во Ташмаруништа традиционално го учествуваше големиот Илинден.